Астрофотографија е навистина тежок процес, но е дарежлив. На крајот, кога се тоа ќе направите, едноставно не можете да не бидете на некој начин, ајде, и воодушевени од она што сето тоа што сте го со сати или денови правеле претходно, на крајот фотографија ви дава едно големо задоволство, барем мене. А и самиот процес понекогаш е, иако можеби е мачен, телескопи, ладно, можеби ветар, сето тоа, меѓутоа, како оно беше, per aspera ad astra, преку трња до ѕвезди. Најголем проблем се овие лед диоди и осветлување, што се овие градски осветлувања, тие зрачат во една специфична бранова должина која не е само што иде надоле, него се расипува по цело небо, така да се повеќе и повеќе го губиме тоа ноќното небо. И јас буквално тоа со мојата меморија можам да го препознам, на некои локации кај што ни беа порано навистина, навистина темни, сега повеќе тоа месец, заради тоа што едноставно во градот се просто се натпреварува кој повеќе светла ќе става, бензински пумпи, дискотеки, со рефлектори и така натаму.